Утре е Велики четврток, ден кога светите храмови си споменуваат за Христовото страдање, светото миење на нозите на Исус Христос, тајната вечера, предавањето на Синот Божи, со кој ден православните христијани ги отпочнуваат и великденските празници. Велики четврток се чита 12-та Евангелија, преко кој се опишани хронологијата на настаните на страданијата на Господ Исус Христос. Прво, кога Господ Исус Христос ги мие нозете на апостолите, преко кое се покажува почитувањето спрема луѓето. Второ, тајната вечера, каде биле присутни сите 12 апостоли, а Господ Исус Христос им рекол: «Знам дека еден од вас ќе ме предаде». Тогаш е поставена светата Евхаристија, богослужбата, кога се благословува виното и лебот во света причес. Трето, прошталната беседа на Господ Исус Христос со учениците на Сион и молитвата во Гециманската градина. И четврто, предавањето на Господ Исус Христос со страна на својот ученик Јуда. Особено важно за овој ден е и тоа што утре во утринските часови пред изгрев сонце домакинките ги појадисуваат првите три јајца, со кое црвеното јајце во христијанството е символ на Христовото воскресение. Великденското јајце си има своја символика, своје значење. Обликот на јајцето ја представува земјината топка, сите луѓе на неа. Јајцето на изглед е мртов предмет, но од него излегува живот, биле то воскресение, како што и Господ Исус Христос воскреснал од мртвите. Црвената пак боја означува Христовата крв, означува победа, сила и моќ и радост. Затоа се вапцуваат првите јајца на Велики четврток, со тоа се најавува близкоста на Велик ден, на Велики четврток. Великденското јајце е старо колку и христијанството и црквата го прифатила во својата традиција и практика како символ на Христовото воскресение.